5% од учениците биле целосно исклучени од можноста да бидат вклучени во далечинското учење, значи немале пристап до компјутер, што е загрижувачки. Една третина од децата навеле дека делат својот компјутер со некој член од семејството, што исто така го попречува квалитетното далечинско учење. 68% од младите рекле дека се чувствуваат помалку поврзани со нивните другарчиња и тешко можат да остварат пријателства и при тоа предизвикува изолација и осаменост. 37% од учениците во основно училиште и 66% од средношколците доживееле некаков вид на дигитално насилство. Кога беа прашани каков е тој вид на дигитално насилство, многумина од нив најчесто, значи, велеа дека имаат групи кои што им се вибер групи, на кои што многу често знаат да се договараат за предписмена или пред испрашување и дека многу често одредени деца биле исклучувани од тие групи, што навистина во голема мера говори за колку знаат да бидат етикетирани на тој начин учениците. Од друга страна, многу од децата велеа дека им се потсмевале за тоа како изгледаат нивните домови.